Опет Дарко. Убаво е, зар не? Посакуваме да биде така како што некогаш било на градскиот стадион во Скопје. Не, не е тоа чекор назад, туку тоа е враќање на убавите нешта, на сите привлечности и убавини што носи една фудбалска претстава. А во овој момент фудбалот е загрозен во Скопје. На градскиот стадион, кој никогаш поубав не бил од сега, веќе е опасно да се игра фудбал. Младите навивачи на Скопски Вардар, така наречените комити, вчера на средбата Вардар Партизан направија сѐ натпреварот да биде прекинат. Во овие тешки времиња за југословенските простори, тие барем имаат привилегија, за разлика од многу нивни врсници, и да се радуваат на убавините на фудбалската игра. Вардаровите во моментот како да имаат единствена цел да го прекинат натамошното учество на скопскиот праволигаш во лигата во која сега игра. Не, не би сакале ништо да претпоставуваме, но сѐ додека оваа република преку својот Сојуз за физичка култура има јасен став за учество на своите екипи и спортисти, сѐ до моментот кога во натпреварувачкиот систем ќе учествуваат претставници од четири републики на раскараната Југословенска федерација, сѐ до тогаш и во овој дел од нашето живеење треба да покажеме дека чекориме кон Европа. Пријателот на фудбалот во Скопје денеска е повеќе загрижен од вчера. Комитите синоќа веројатно го искористија и последниот жолт картон за присуство на својата западна трибина. Од нив ќе зависи дали натаму ќе биде тој убав, но и опасен декор на градскиот стадион. Зошто очекуваме раководството на Вардар, па и фудбалерите на поинаков начин да ја искажат својата љубов кон нив, да нема веќе ни бесплатни карти, ни купена пиротехника или подарени дресови. Припадниците на Министерството за внатрешни работи за секој прекршок што ја нарушува јавната приредба или го навредува достоинството на актерите на фудбалската претстава, да постапат во согласност со пропишаните норми за такви.